Најчетири номиран кларинетист и слободно можеме да кажеме еден од најдобрите, нашиот битолчанец Благојче Трајковски, постојано не изненадува со нови и нови проекти и нови композиции. Имено, периодот е доста активен со промоција на негови лични композиции, нели авторски. А причината за денешното интервју и секако пред се на почеток, Благојче, добре дојде во ритамот на градот. Секогаш не е задоволство кога разговараме со тебе. Какво е чувството еве овој пат, нели снимаме некако во различни места, меѓутоа се снаоѓаме. Мене ми е многу драго, многу се радувам што еве повторно те гледам тебе во улога на ваков професионалец токму во ритамот на градот. Едноставно низ годиниве наназад има многу убави спомени поврзани со ритамот на градот и со твојата активност таму. Сега вака се сеќавам во моментов, последното интервју на ритамот на градот го имавме на 10. ноември 2017 година. Тоа беше концерт на културата. Да, баш сега се сеќавам, концерт на Љубојна беше, каде што заедно не интервјураше со Джамбо Агушев. И тоа ни беше ствари последната дружба во ритамот на градот. И навидум како вчера да беше, ама еве помина малтене 4 години од тогаш. И навистина се радувам многу што еве повторно се гледаме вака на интересна релација сега на еден поинтересен начин и се надевам ова да трае и ви посакувам успех и еден куп на полето на културата, односно да придонесувате што повеќе. Така, Благојче, ти благодарам за убавите зборови. Нам ни е секогаш задоволство кога можеме да разговараме, нели посебно со наши битолчани, кои што не промовират не само во Македонија, нели во конкретни случаи на музичка сцена, туку и на секаде ни светот. Си се гордееме, малку сме од повеќе пристрасни, меѓутоа секогаш мислам дека битолчани мора да се поддржуваме меѓусебно. Така, јас исто да го чувствувам, гордоста е обострана и навистина емоцијата не може да се сокрие кога на свој луѓе, кога драги луѓе чекорат напред во професијата и потполно те разбирам, исто да го чувствувам и јас и дај Боже да се радуваме уште многу на убави нешто поврзани со нашите луѓе, со градот и културата од градот. Така е, убави зборови. Оно за што ние сакаме да ги информираме нашите гледачи, нели, а секогаш ние сме тука први да ги пренесеме информациите. Повторно ќе напоменам за нашите битолчани. Промоцијата овој пат на композицијата Сон. Пред се морам да ти заблагодарам јавно, што имав можност да ја чујам и пред самата промоција. Исто се радувам што ете ти ја имаше можност да ја чуеш, затоа што растејќи заедно, мислам, заедно растевме во музиката, се познаваме многу убаво, ти го знам синсот, чувството, емоцијата, знаењето за оваа професија, затоа ми е драго да споделувам, да ги споделувам, што се вели зборот пред време, сите тие такви музички случувања и многу ми е драго ете што ти се допадна и што едноставно позитивно се огласи на сето тоа. Така, ете, затоа јас имам ваква насмевка, нели, токму на моето лице, тоа е едно од причините, па ете да проговориме токму за оваа композиција. Така, значи пред некој време беше Трепет како прва композиција од албумот кој што треба да следи. Сон представува вториот сингл, втората композиција од тој албум што се подготвува заедно со, така да речам, неколку повеќе луѓе од оваа наша професија кој што се дел од целата таа балканска музичка култура. Во оваа композиција Сон работевме заедно со Христина Белева, една исклучителна гадуларка од Бугарија, и хорот Вања Монева, кој што е една исклучително музичка богата институција која што е европски и светски познат. Како и предходната композиција, исто и во ова, автор на музиката сум јас, аранжманот, оркестрацијата беа дело на Димитар Христов. И многу сум задоволен како сето тоа излезе, задоволен сум уште од самиот почеток на работењето, една убава атмосфера се снимаше дел тука, дел во Софија, имавме една прекрасна работна атмосфера
и создадовме едно музичко парче кое што навидум не е секојдневно и представува, да речам, нешто кое што не е не е комерцијално, но гледавме да има што повеќе доза на уметност и секако емоција максимално онолку колку што е можно. Се надевам дека го постигнавме тоа, реакцијата од страна на публиката, поготово од оние познавачи, вистински познавачи на музиката, е навистина позитивна. Јас за тоа се радувам многу и секако тоа е поттик да се работи со една уште поголема брзина и страст понатаму. Кога започна и како се работката нели токму со ова екипа од Бугарија? Значи, јас уште пред 4 години бев поканет од страна на Бугарското национално радио на една многу убава манифестација заедно со уште неколку инструменталисти од целиот Балкан. Ја представував Македонија во најубавата нивна концертна сала, сала Бугарија, каде што заедно со Оркестарот за народна музика изведувавме музика од нашето поднебје. На тој концерт учествував јас, имаше представник од Србија, господинот Влада Панович, кој што е раководител на Народниот оркестар во Белград, имаше гостин од Молдавија, имаше гостин од Грција. Една прекрасна вечер, еден прекрасен гала концерт, мислам, едно музичко случување кое што ги запазува сите светски стандарди, а од друга страна изведувавме традиционална музика. Е, од тој момент си направивме една многу убава конекција со диригентот на Оркестарот на народна музика од Бугарското национално радио, господинот Димитар Христов. Многу сум му благодарен за пријателството, за почитта што ја има кон мене, почитта што ја има кон македонската музика. Едноставно останавме многу блиски пријатели. Многу лесно тоа ни беше затоа што имаме една би рекол иста емоција и чувство за традиционалната музика посебно, и си направивме еден интензивен контакт овие изминати 4 години, благодарение, да речам, на целата таа пандемиска ситуација и короната. Во еден таков неврзан разговор дојдовме до идеја да се сработи нешто, да го искористиме позитивно целото тоа слободно време кое што ни беше дадено од страна на короната. Влеговме во еден процес на создавање на музика, си создадовме една многу позитивна атмосфера. Жално беше што не можевме да се гледаме физички, да сето тоа така полесно да го сработиме, меѓутоа иако на далечина, на вистина емоционално влеговме во целата ситуација. Реализиравме 9 композиции каде што ќе поканиме доста инструменталисти од Македонија, од Бугарија, од Србија, од другите балкански земји, едноставно да создадеме еден еден позитивен дел во уметноста, каде што ќе имаме од една страна добра музика, од друга страна ќе имаме едно меѓусебно почитување на културите на Балканот, меѓусебно почитување помеѓу нас музичарите. Едноставно се надевам и сигурен сум дека ова ќе биде еден добар пример за една меѓународна музичка соработка која што ќе се случува на поднебието на Балкан. Така, и не за џабе рекле дека музиката не познава граници, еве ова е уште еден пример, нели, токму дека музиката не познава вера, националност, боја на кожа и слично, него едноставно ги спојува луѓето со иста енергија и на иста фреквенција да создаваат вакви проекти. Така, така. Балкан, видете, Балканот од секогаш покажал и докажал дека кога е во прашање музиката, едноставно е сплотен до бескрај. Така да и во овој случај тоа ќе биде така. Сведоци сме години наназад на еден куп успешни проекти со работки на многу наши еминентни музички имиња од Македонија во соработка со еден куп други музичари од другите балкански земји. Сето тоа низ годините ни покажало ни докажало дека балканското музичко богатство е навистина непресушен извор и наше е само да бидеме полни со емоција, да бидеме полни со позитивна енергија, желба за соработка и да си создаваме вака документи кои што едноставно вечно ќе траат.
Така, и таа позитивна енергија во секој случај, таа убава соработка се чувствува кога ја слушаме нели самата композиција, ете во случајот нели Сон. Ја споменавме и трепет нели во предходниот разговор. Па ете да напоменеме нешто накратко и за таа прва композиција, нели соработката со Андријана Јаневска, снимањето на видеозаписот токму во Битола. Така, така, да. Јас некако, еве, 20 години сум како професионалец на музичката сцена и досега се што сум направил и понатаму се што ќе правам, барем почетокот и тргнувањето би ми било од Битола секогаш. Вистински битолченец. Така и за овој проект тоа ми беше целта, едноставно сакав барем нешто да се направи поврзано со Битола. Тоа беше видеозаписот, го снимивме во Заводни музеј, поминавме одлично, јас сум многу благодарен на целокупната таа атмосфера која што се создаде таму, многу сум благодарен на управата, на институцијата, покажа една висока професионалност, еден сенс, една естетика во нивното однесување и гледање на работите и многу ми е драго што токму во Битола ете се случи едно такво музичко случување. Од соработката со Андријана сум многу задоволен од сето тоа како излезе целата композиција. Многу ми беа изненадени затоа што досега моето однесување во музиката било секогаш поврзано стрикно со како да кажам со она класична народна музика. Овде малку пристапивме со еден поинаков звук. Затоа што низ годините наназад најмногу време посветив на класичната музика, меѓутоа кога навлегов во професионалните води некако се она што е поврзано со традиционалната музика, со се цело на етно призвук, некако тоа ми беше главниот колосе. И тука го има, меѓутоа полека сакав барем малку да се навратам на тој класичен призвук, на таа сериозна музика, па некако се потрудив да се направи еден таков спој. Ми требаше личност како Андријана во целава концепција за да се добие целата таа естетика која што јас ја замислував на почетокот. Многу ми е драго што тоа се случи. Ние со Андријана години наназад имаме доста успешни проекти. Мислам сме гостувале на други проекти, не сме работеле на свој. Ова ни е некако прва таква моќна, да речам, моќна соработка, иако се знаеме долги години. И среќен сум што ете така се случи трепет и да биде како почеток на една музичка приказна, на еден музички мозаик кој што полека ќе го градиме, ќе го надополнуваме и ќе стане за брзо време една музичка цели. Така, и тука ми се надоврзува и следното прашање, нели, нашата публика и нашите гледачи Благојче го препознаваат повеќе нели како изведувач на сцена, меѓутоа сега Благојче се јавува и како автор, односно композитор на музика. Каков е предизвикот тука? Па добро, предизвикот сигурно е голем, сигурно сето тоа е еден сериозен поттик за секој човек кој што се занимава со оваа работа. Јас и низ годините наназад знаев да мешам по некој прст во авторството, меѓутоа никогаш не сакав тоа да го ставам како една буквално паралелна дејност со мојата изведувачка, со мојата интерпретаторска дејност, и задоволен сум што тоа така го поставив уште на старт, затоа што и едното и другото мислам дека ќе ми беа премногу, работејќи многу низ годиниве наназад со многу музичари, со многу музики, а пред се и слушајќи разни музики, поготово од балканскава традиционална музика, во мене се поставени, да речам, телејат долги години еден куп инспирација проследена со многу часови потрошени низ животот за посветени, да речам, кон балканската музика поготово, и требаше да се случи само некој момент да излезе таа целата инспирација од мене, која што цело време си ја чував некако. И како да кажам, судбината така сакала овој момент да биде тој, да едноставно тоа што низ годините сум го складирал во мојата душа, во мојата импресија, да речам, создадена од балканската музичка традиција,
некако да излезе сега на, на, на површина и да, да влезам во еден таков, во еден таков процес, каде што покрај мојата интерпретаторска дејност да, да оставам нешто како ете, мој, мој авторски белег, да речем. Така, и срекни сме, нели, поради тоа. Срекни сме кога можеме да ги чуеме, нели, композициите на Благоче, кога можеме исто така да го видиме и на сцена. И ете едно последно прашање за овај разговор, иако знам дека би можеле да разговараме до утре, со оглед на тоа што имаме еден мал милион теми. Многу, затоа што од друга страна ми си драга личност, а многу ретко се гледаме и затоа зборовите едноставно си се нижат сами и можеме да разговараме до долго време, меѓутоа, ете сега, такви се условите и така ќе, така ќе ги запазиме. Така, чувството е исто. Дали може би е рано да прашам, но сепак морам, дали се подготвува и третата композиција? Па, третата композиција веќе готова. И четвртата е готова. Е, сега ќе видиме... Не е рано прашањето. Четврта. Ќе видиме сега нешто, нешто се размислуваме во однос на, на видеозаписите кои што треба да се случат за тие композиции. Од тоа зависи која ќе биде трета, која ќе биде... која ќе биде четврта, ќе видиме во однос на тоа, мислам дека таму некаде почетокот на октомври месец дека ќе се случи тој, тој видеозапис и промоцијата на, на, на третата композиција. Мораме да убрзаме малку со сето тоа, мислам дека трета, четврта, петта ќе дојдат некако последователно една после друга, за едноставно да го, да, да го завршиме сето тоа како... како проект, затоа што веќе после промоцијата на овие две музички парчиња се случија некои понуди за некои други соработки, некои понуди за други проекти и едноставно мораме да го завршиме ова што побрзо, па да се, да се посветиме на нешто друго кое што ново треба да следува. Така да мислам дека, мислам дека за отприлика максимум месец дена ќе имаме прилика повторно еве вака да поразговараме и да промовираме нешто кое што мислам дека ќе биде уште подобро од овие изминативе две парчи. Така, едве ја чекаме, нели, и третата композиција. До тогаш нам ни останува да уживаме во звуците на сон и на трепет. Благоче, ти благодарам за прекрасниот разговор и секако се дружиме со гледачите на Тера Телевизија, со мене и со цела екипа, нели, на Тера Телевизија на следниот разговор. Така, јас многу благодарам за посветеното време, благодарам за прекрасниот разговор, сакам да ги поздравам моите, моите битолчани, да им посакам да се здрави и живи и насмејани што може повеќе и да се гледаме само за некои убави моменти, со убави поводи и убава енергија секако.